одговорот. Пратеникот Бојан Стојановски има 3 минути да се изјасни дали е задоволен и да постави дополнително прашање. Повелете. Благодарам, почитуван претседателе. Практично веќе кога влеговме во една тема која што сметам дека има уште потенцијал да биде искористена, сметам дека треба им должиме на граѓаните дополнително дообјаснување за еден наратив кој што во јавноста го споменуваме заради истите причини, исто така е спинувано од страна на опозицијата и на таквите што размислуваат слично како нив. Практично, со тој, ете би кажал, на некаков начин циклус кој што ќе се отпочне со финансирање на проекти од страна на владата, односно со поддршка кон општините, а и оние проекти кои што треба да бидат финансирани од самите министерства, укажуваме дека за многу кратко време од сега или за, ете би кажал, во овој момент и тој момент кој што, односно тој период кој што ќе дојде од овој момент натака, во еден момент во држава ќе има градежна офанзива на 1500 точки. Ме интересира и сметам дека, ете, дополнително прашање да поставам, дали можеме да добиеме поконкретни информации во оваа насока, каков е планот за тие проекти, какви проекти ќе се опфатат, со оглед дека еве трет квартал поред имаме раст на бруто домашниот производ од над 3%, дека градежништвото учествува со растот од првиот квартал од 3,2%, со раст од 7,1%. Практично нашата економска филозофија и се потпира на градежна офанзива која што треба да ги разбуди и другите сектори во економијата, така да прилично, за да не оставиме простор некој тоа да го спинува, сметам дека треба да дадеме дополнително објаснување, така да моето дополнително прашање иде во таа насока. Благодарам.